Gospodine Dokov, da li vo svom pravite analizi, da li neko ste reagirali? Evo, ja spomenav pe trudovata inspekcija. Da. Možete vije da barate postojano od trudovata inspekcija. To pogotovo važi za oblastite koji što se najranljivi, na primjer tekstilna industrija, međutim i kaj vas ima takvi problemi, kaj vas da insistirate, da pritiskate, da gi imenuvate, da gi povekuvate su ime i su prezime, tije inspektori, tije direktori. To je jedna trabota. Vtora trabota, ta samo kritika što je spomenuo fike policajst. Kakvu usluga nudat vašite? E, ako ste bili davatelji usluge, sada nositelji na dejnost. Kakav kvalitet na dejnost, kako nositelji nudite? Da li reagirate koja se primat po partijska linija? Da li pravite takvi analizi? Da li tuka možda vlijajte na konkurs ili možete su zborovanje, svekako? Kakav je kvalitetot na nastavniot kadar koji što je prima? Tak. Pravite li takvi analizi? Znači, ili samo... Odi me na druga tema i da. Analiza, odnosno... Zato što go prašao bi Goce Dolčev za to. За волја на вистината, синдикатот е организација пред се статутарно... Знам дека тоа има... ќе ми го одговорите, да. Па, еве, почнуваме од тоа што е на хартија ставено, за кое што имаме надлежности. Ама ова ќе ви помоге, нема да ви одмогне. За, ова, да. За кое што имаме надлежности. Надлежности имаме да ги браниме и унапредуваме правата на вработените, кои што се наши членови. За сета несреќа, уставот и законот нешто кажува друго, па ние кога ќе се избориме за поголеми права на нашите членови, за жал велам и тоа со тврдо за жал велам, тие придобивки ги добиваат и другите кои што не се наши членови. Аха, Значи, за ова ќе се борам до крајот на својот живот, во рамките на моите способности, интелектуални и така натака, да дојдам до, ако е можно, до остварување на права само за нашите членови. Сесем добро, едно спорните прашања во колективното во што треба да подпишме со министрот Дамјан Манчевски е тоа, овој колективен договор да важи само исклучиво за членови на синдикатот. Бидејќи, кој е мотивот на членовите? Не е дискриминација. Закон за работни односи точно укажува дека гранските или секторски колективни договори важат само за своите членови. Можете да ги притискате и членовите да бидат подобри меѓу себе да... Не, тоа ќе... И подобри посилни ќе станат синдикат. Притискаме да сватат што значи синдикат, да свата дека се она што го има добиено како придобивка, некој се борел за тоа. А не сега имаме ситуација каде што луѓето ги мотивираме да излезат на протест, ги мотивираме да влезат во штрајк и така натака, тие велат, зошто јас да влезам на штрајк, да влезам или на протест, кога и оној што не плаќа шланарине, и оној што не трпи притисоци од разни адреси, ќе ги добие истите... Ако некој го постава прашањето? Може. Се едно вие, кога некој ваш член ќе на те поученик, например? Не. Значи, зборуваме за сега, за крајност, за нешто друго. Морам по-конкретен да бидам се. Добро, јас си стрте водата на наша страна, вие си... Одам напомина времето кога се ставаше за велишка дека синдикатот ги штити неработниците. Не е точно. И тоа петно треба да се избрише. Значи, синдикатот... Имаме ситуации во дисциплински постапки кога на виста нашиот член ќе признае вината пред нас. Тогаш се залагаме да биде казната помала. Така, не ги штитиме. Но неприродно е ние да гласаме за прекин на работниот донос или драконска казна. Викаме, работникот ја во прпат ја казнат, ја признаа вината, затоа боле дисциплинска комисија, поблага казна. И имало ефект. Меѓутоа, дека штитиме работници, не е тоа. Уште постигува, само критички ќе бидам за новинарството, не премине за нама. И ние имаме една таква дебата. Ние треба да штитиме од надвор. Меѓутоа, суштината за нама е и внатре да се исчистиме, да се штитиме од луѓето кои што се или ракетари, или се необјективни, се пазарени, платеници. Значи да реагираме и ајде, за нив. Ајде, генеза на проблемот. Го начнавте, прашањето е кај нас во образование. Како се примаат нови вработувања? Нови вработени како? Апсолутно, тврдам, најодговорно, без партиска книжка не може да се вработи нов во образованието. Ова друга сте го кажале? Не сум го кажал, еве примерно. Значи, ние имаме ситуации каде што масовно се отпуштаат вработени во училиштата од предходната власт примени, кои што се на определено време им завршуваат договорот на определено време во период на смена на локалната власт, овие си одат дома, на нивно место се примаат други. Кои се тие други, да се запрашаме? Примени на итно и неодложно без конкурс на 3 месеци кои што потоа им се продолжува работниот договор
условно на конкурс, каде што тие се примаат. Да, секоја промена на власт, историјата се повторува, така? Повеќе или помалку, меѓутоа генерално да. Значи, се додека имаме политизација во сите сфери на живењето, ние до тогаш... Како се прима? Има критериуми, се полага тест нешто, како е? Тебе, јас сум неупатен. Па, има тука една дупка во законот, би рекол, кој што многу добро си ја применуваат работодавачите, односно директорите. И тоа е на кој универзитет завршил парите. Дури и тоа е многу интересно. Еве ви уште еден пример за тоа, вели, може би нема и ова... Е, Кенниф има академија, суди, не знам... Ке... Така е. Значи, сега со новиот закон дури се оди до тамо да приоритет при вработување има студент кој што има повисока оценка, просечна оценка при студирање. Сега па да се запрашаме, дали сите универзитети во државата се со исти критериуми на оценување и дали вадат исти квалитет? Тоа се на кој место се по Шангај се листа? Така. Па дали и тоа како критериум не треба да се земе? Треба да се земе, меѓутоа тоа не е подлечено дека да, Шангајска листа... Да, ја тој пример во една институција. Едно е науки, ми седмица, седмица со седмица, а друго е... Са, да не... Макар шо паднали и они заради тие другите се. Така, така. Аха. Значи имаме тука навистина генеза на проблемот уште од самото вработување, колку се тие квалитетни вработени, па да дојдеме до очекуваните резултати. Може да има и високи оценки, меѓутоа педагогијата да му е послаба страна, може и тоа да се тестира, може и дополнителни, значи има начин како се направи. Тестови. На запад како е тоа? Оф, на запад е навистина ригорозно. Систем и навистина оцените да дефинитивно се битни, меѓутоа и оној приправнички стаж кој што е задолжителен. А се мери... Една година, додека имаме менторирање на некој колега кој што е со звање ментор, менторира година дена, работи со него и резултатите може се скоро... Највисоки оценки да има да го откачи да го... Да, дефинитивно може. Дефинитивно може да го откачи. Едно е, пазете, едно е да бидете вие стручен, да ги положите сите предмети, испити со десетка, меѓутоа, што е многу важно во образованата дејност. И тоа како е важно, како, на кој начин вие ќе се доближите до детето, како ќе му ги пренесете вашите знаења на ученикот. Тоа е, може би, и најтешкиот дел во... Ке нас има ли менторски период? Има, да. И шо прават тие менторите се? Менторите ги следат и јас, еве, во моето долгогодишно искуство... Значи, на хартија се имаме како на запад? Имаме. Ама ништо не имаме. Законите се добри, може да се каже, да се почитува, да се применува.